Слава ќе добие нов дом. Самохраната мајка Слагена Влајковиќ и двете малолетни дечиња добија за солниште. Привремено ќе престојуваат во конаците на Бањанскиот манастир Свети Илија. Медиумите вчера ја објавија приказната за Влајковиќ, која заедно со двата сина остана на улица, бидејќи невенчаниот сопруг и татко на децата ја напуштил, а незиното семејство не ја примало назад. Откако ја видел веста, градоначалникот на Чучер Сандево се понуди да ѝ помогне. Прво ќе добие привремено сместување во манастирот, а доколку прифати ќе стане жител во оваа општина, ќе добие куќа и работа. Доколку Слагена одлучи да остане тука во Чучер Сандево, ние значи ќе обезбедиме еден стан под кирија, тоест некоја куќа која што киријата ќе ја плаќаме ние. И доколку добие статус и ќе добие статус на жителство во општината Чучер Сандево, истовремено ќе добие вработување. По објавената сторија за 24-годишната Скопјанка, парична помош почна да пристигнува од многу граѓани. Слагена е среќна бидејќи незината голгота заврши и не мора веќе да оди од врата на врата и да моли за помош. Од петокот таа беше згрижена во просториите на детската амбасада Меѓаши. Пристигна значи од донатори кои што сакаат да останат анонимни. И еден човек кој што да донираше облека и уште еден сега од Источна Македонија треба да донира колку што и како средства, значи не знам. Па се надевам дека ќе се изборам до крај за мене и за моите деца. Едноставно мислам дека тука го најдов мојот мирен, барем духовен. Во овие тешки моменти добро би ми дошло. Финансиска помош и сместување вети и министерот за труд и социјала. Влајковиќ веќе има поднесено барање за да добива социјална помош. Надлежните велат постапката е во тек и таа наскоро ќе почне да го добива на доместокот од околу 4000 денари секој месец.